Dobar den, dragi učenici. Ja sam odeljenski nastavnik Katarina Vasiljeva od osnovnog učilišta Goce Delčev Konče. Verujem da ste dobro raspoloženi i podgotveni za novi znanja. Ovaj video čas je namenjen za učenicite od četvrto odeljenje po muzičko obrazovanje. A nastavnata sudržina koja što ga izučuvame denes zajedno s vas je narodni umotvorbi. Što ke učime i što treba da naučite od ovoj čas? Treba da naučite što predstavuva narodnoto tvorištvo. Da znate koj go создал narodnoto tvorištvo. Da znate što se toa narodni umotvorbi. Ja sam sigurna дека секој ученик, ако не повеќе, знае барем по една гатанка, бидејќи тие се многу интересни на учениците, без разлика на нивната возраст. Но, пред да започнеме да учиме нешто ново, најпрво сакам да се подсетиме за тоа што веќе го знаеме. Ајде да се подсетиме за тоа што е народно творештво. Сето она што го создал народот и што представува негово традиционално обележе се вика народно творештво. Преку народното творештво, народот ја представувал и негувал својата култура и традиција. Народната култура човекот ја создава уште од најраните времења со борба за обстанок низ вековите. Да видиме. Творецот својата дарба ја изразувал преку литературата, народната песна и народниот инструмент, народните ора и народните носи, различните занаети и народните умотворби кои што и ден денес наоѓаат примена и се користат. Преку овој час ќе научите што се тоа народни умотворби. Народни умотворби се гатанките, брзозборките и пословиците. Гатанките се куси творби кои поттикнуваат на размислување. Тие се составени од прашање и одговор. Сега јас ќе ви прочитам неколку гатанки, а вие можете да го паузирате видеото, да го кажете одговорот за кој што сметате дека е точен одговор на гатанката, а потоа, откако ќе го пуштите повторно видеото, ќе видите дали точно сте одговорили. Да почнеме. На земјата живот дава. Жито пченка да зрее. Штом ке дојде цвет на пролет, топли зраци сек делее. Ајде ученици, размислете и да ја погодиме оваа гатанка. Верувам дека оваа гатанка е добро позната на сите и дека сите лесно ќе ја погодите. Што е ова? Сонце. Еве го и нашето насмејано сонце. Следна гатанка. Плодот е сладок, малечок и црн, ама лесно може да се боцне трн. Што е ова, ученици? Ајде, размислете. Се работи за едно многу сладко овоше. Мала помош од мене. Што е ова? Капина. Еве ја и убавата капина на сликата. Следна гатанка. Се понови мисли трага, знаењата ни ги чува. Носи капа против влага, ни спразната ветер дува. Ајде да ја погодим и ова гатанка. Што е ова? Глава. Имам уште три гатанки за денес.
Снег го вее, ветер дува. Той стражари куке чува. Мрази мачки, гони волци, на рудини чува овци. Што е ово, ученици? За него се верува дека е најверен пријател на човекот. Хајде да видиме што е ова. Куче. Еве го на слика. Следна гатанка. Соинаат како коза. Јаде трева, трња роза. Љубовница силно вика, мисли пее, тоа рика. Што е ова? Се работи за уште едно домашно животно? Хајде да размислиме. Магаре. Еве го и магарето. И последната гатанка. По утрини селски шета, во голема или мала чета. В доцна есен дава волна, ни за млеко не е долна. Ајде да ја погодим уште ова гатанка. Што е ова? Овца. Верувам дека ви беа интересни и дека лесно ги погодивте сите гатанки. Одиме понатаму да видиме што се тоа пословици. Пословици се кратки мудри изреки со поучно искажани мисли. Составени се од два дела. Во првиот дел е искажан општиот суд, а во вториот дел е пораката. Сега ќе ви прочитам неколку примери за народни пословици кои што наоѓаат примена во секојдневниот живот. Кој рано рани, две среки граби. Собирај на младоста да имаш за старост. Кој последен се смее, најсладко се смее. Убавиот збор железни врати отвара. Брат брата не рани, тешко кој го нема. И уште неколку примери. Кој пее, зло не мисли. Што ќе посееш, тоа ќе жнееш. Доброто со добро се враќа. Налагата и се куси нозите. Кога двајца се караат, третиот добива. Ова се пословиците кои што ви ги подготив за денес. Сега да видиме уште што се тоа брзозборки како вид народни умотворби. Брзозборки и игрозборки се куси песни што ги слушаат децата во раната возраст. Јас ќе ви прочитам три примери на брзозборки. Првата е: една мачка гони страчка. Ке ја стигне, ке ја фати, шарен опаш, ке ја искрати. Втората брзозборка. И ти вака, и ти така, измислиле игра, избрзале, избоцкани, извадиле игра. И третата брзозборка за денес. Петко пеш по патот оди, патот право в школу води. Петко пеш по патот оди, патот право школо води. Целта на брзозборките е да се кажуваат најбрзо што можеме. Марко Цепенков е најголем македонски собирач на македонски народни умотворби кои имаат непроценливо значење. Република Македонија е земја која е многу богата со народно творештво. На вистина, овде имаме многу со што да се пофалиме. Еве и една слика од народниот собирач на народни умотворби, Марко Цепенков. Драги ученици, ова е се што ви подготвив за денешниот час. Верувам дека ви беше многу интересно и дека убаво си поминавте. За да се проверите што сте научиле, може да ви помогнат следниве прашања. Што представува народното творештво?
кој го создал народното творештво и што се тоа народни умотворби. И за крај, една предлог активност за дома. Напишете по неколку вакви гатанки, брзозборки и пословици. Можете да искористите од овие или пак да истражувате на интернет. Побарајте и од вашите родители, баби и дедовци да ви кажат, од нив да дознаете нови и да си направите ваша собствена збирка за вакви народни умотворби. Верувајте дека ќе ви биде забавно и интересно. Ви благодарам за вниманието и до некое следно дружење.